Црвен крст организираше нова хуманитарна акција каде граѓаните имаа шанса да донираат производи на оние кои им е најпотребно. Неделата на солидарноста е одбележана на 29 локации во 10 градови низ Македонија, меѓу кои беа Скопје, Битола, Куманово, Струмица, Гостивар, Гевгелија, Прилеп и неколку други. Целта е да се нахрани поголем број на социјални семејства во регионот. Акцијата е посветена на покревање на свеста за колку е застапен гладот во нашата држава и како ние да го спречиме. Па така акцијата го носи насловот „Нахрани 10.000“. Поентата е донација на храна на тој што му е потребна. Најнеопходното нешто е храната. Така да се вклучивме во работилницата, да речем, од Црвен крст, да помогнеме со тоа што луѓето кои мислат дека имаат малце, не многу повеќе, не треба многу, било што да се донира, некому многу значи. Пред Сити Мол, како и на неколку други локации во Скопје, беа поставени штандови каде хуманите граѓани можеа да донираат. Покрај влезот на Сити Мол, други штандови се поставени пред Тинекс Зебра, Гиго Маркет, како и црквата Свети Спас во Драчево, Тинекс во Ново Лисиче, Китго во Автокоманда, Тинекс кај Драмски театар, Тинекс во Карпош, Капитол Мол и неколку други. Од организацијата препорачуваат сите хумани граѓани да донираат храна, која не е лесно расиплива, како што се ориз, граф, сол, шеќер, брашно, тестенини, масло за готвење, грашок, конзервирана риба, супа кокошкина, бисквити, кечап, леќа и конзервирано овошје и зеленчук. Оваа хуманитарна акција ќе се одвива до 21 април.